Интензитетот на работа на експресниот пат Штип Кучани е три пати изголемен и неговата реализација сега изнесува 20%. Патот почна да се гради во 2017-та и според предвидената динамика треба да биде завршен кон крајот на 2019-та, но не се исклучува можноста пуштањето во употреба да се одложи од субјективни и објективни причини. По проектот, да кажеме, испуштени работи околу геомеханичките испитувања. Имате вкрстување со гасоводот, имате вкрстување со асфалтната база на Синохидро која пред тоа постоела. Втор проблем е изместување на далеководи, кои што, не знам од кои причини, некој не ги предвидел, не ги видел. Одлагање во смисол да не се заврши во предвидениот рок, предпоставувам дека ќе има што од субјективни, што од објективни причини. Знаете, кога се гради, не можете се да предвидите, не можете да знаете дека ќе има археологија или гробишта или не знам што. Експресниот пат Штип Кочани е нов патен правец долг 28 километри кој треба да чини 40 милиони евра. Речиси целосно е завршена експроприацијата и според предвиденото, тој ќе има заштитна ограда и нема да има многу приклучувања со кој може да се загрози безбедноста на сообраќајот. Ова е нов патен правец кој што има 28 км должина. Во моментов се работи на делницата од Штип до Крупиште, која што е 14 км, има некаде вредност околу 20 милиони евра. За втората делница, која што треба да биде од Крупиште до Кочани, во моментов се одвива тендерска документација. За десетина дена треба да почнат работите на експресниот пат Штип Радовиш, инвестиција проценета на 40 милиони евра. Станува збор за нова траса од Штипскиот затвор до рудникот Бучим, а рокот за изградба е 2,5 до 3 години. За изградба и реконструкција на патишта во источниот и југоисточниот регион се предвидени повеќе од 300 милиони евра.